Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Добар ден. Завршили вашата голгота или уште ке трае? Вашата фирма колку? 17 години. Колку ја во стече? Па повише од 17 години. За која компанија да ми кажеме на слушателите? Вака, наша голгота не е завршила и још нема да заврши. Значи, идемо дали. Благодарејќи, значи, на владу, на Република Македонија, имамо шанса и уште еден закон. Така што све е, значи, грешка во стечајни управители, во спрега са судство. Можем слободно да кажем дека има спрега, зашто ни тие не работат како што треба. Стечајни поступки, значи, над 20-тина година во некоја фирме се води, како Чикуманово, Кожара, тие такве работи, и све су незатворени стечаји, на жалост. Значи, максимално се искористуе, значи, објекти се користи, дував се, значи, дневнице на стечајни управници да се взимају добре плате, а работници немају никакви, значи, права. Остануе без платен работен стаж, без, значи, што да ви кажу, катастрофа. Можу само јоште да кажем, еве, да земемо пример сточарство и преработка. Господин Петров, мислим дека е тамо стечаен управител, како може една фирма каде што не е затворен стечај да се продава? И сега мислам дека е заступник тамо, а банка има хипотека. И има пуно нејасноти е каде што стечајни работници од овој сточарство и преработку СК не може да дојде до обештетување за стечајни работници. Зашто? Зашто никаде нема, значи, запишано или заверено дека Смиленски е био овај заступник тамо. Не заступник, него овај дали содружник, дали корисник, да кажем. Со 100 марке удел, значи, у толику фирму, сточарство и преработку. И нигде нема заведено, а работници су земали, значи, од негове фирме, овој технолошки вишек преко завод за вработување. Они е 14 месеци. Така се, што не можем ни еден да искористив. Значи, фантом фирма испада, никад не работала, како месопродукт, како голфарм, како Фриго Макс, што е овамо. И ја не знам, значи, тотално забегана работа од страна на стечени работници, кои неќе в чек што више ни да се работуе с нас, него избегава да седне за да се упише тоа или да се види преко суд, да се земе тај документ, да се упише за да може да дојде до права работници. Значи, го стрега со судови. Страшна работа, виделам дека много, много, како Кожара, како овој сточарство и преработка, како велешке фирме, како штипске фирме, значи, сите поради тој не можат да искористи право на овој стечајен додаток. Има прашање од Петро, вели, прашајте Лилијана за незиниот статус. Јас сум стечајен управник. Да не испадне дека статус. Се обидуваме да манипулираме. Прашање до вас, вели, кој е вашиот статус од Петров? Мој статус е дека од месопродукт ми фали 2 години и 7 месеци. Неплатен стаж, како на мене, како и на свите, значи, у сточарство и преработка, овој месопродукт, голфар и овие други што су били под Смиленскове. А моментално мој статус е сега, да, вработена сум во завод за вработување. Само да ме прашам уште колку на број, имате ли евиденција, има стечени работници кои што треба да се обештетат, и каква е понатамошната процедура? Е сега идат избори. Дали ќе бидете пак актуелни? Ви имали во програмите на партиите треба повторно да се донесе некој нов закон за обештетување и дали новите стечи од овие помалите фирми приватни, еве, Бетоштип, дали и тие се зачинуваат до вашето здружение? Дали се заинтересирани? Да, заинтересирани се, меѓутим идемо се со најдржавен капитал, нели, 15 година да има во државен капитал. Еве, покушавме, значи, и со матични броеви, да ги прихватимо и смена на матични броеви. Меѓутим, ви велам, поради тие
незаведена работа страна на стечени управници во централни регистри земено од суд, значи податоци, требали тоа да земе податоци од суд, па да заведе тој централен регистар. На жалост, се надавме дека ќе опфати над 1000-1500 стечени работници со оваа задња од јануар месец приготовка што го овој закон што го приготвивме, ама еве на жалост не може да земе воопшто. Од 950, значи апликација во Куманово, замислите, нема ни 50 да опфати. Поради тие нејаснотија што не е заведено во централен регистар од страна на стечени управници. Значи, пропусти су огромни. Чисте папке на предпријатија, они продадени, под стечај. Што да ви кажам? Катастрофа. И кои се сега вашите барања? Да, наши барања су, идемо далје, имамо добру соработку, фала му на Бога, 12.000 стечени работници веќе сме обештетили и сега се надевам бар 500 да фати, така што идемо далје уште на еден предлог закон, дали ќе биде, да, ќе биде после избори, се надевам дека ако биде СДСМ може да се надеваме, ако не биде СДСМ тешко ќе биде, зашто се докажа да сега пред избори, сите сакат, ако сте добра бројка, да ви се додворат. И на ВМРО нема да му биде се едно да ве одбија. Да видите да ви кажу, не е тој работа за додворување, него за да се исполни тој кога ќе се заврши избори. За да се докажа дека овој, и исполни го обечање. Зашто 12.000 не е мала бројка да се обештети. И еве пак, да, значи, иде па уште да се обештети тие работници, да се најде чаре, бар за оние постари што су над 57 и 59 години. Има порака од Петро, вели, не сум јас стечен управник на компанијата, фирмата што ја споменува Георгиевска. Се извинувам, онда сам погрешно информирана. Добро, нема зошто. Ја никакво злу намеру немам. Јас велам. Тама работа, треба се каже, стечен управник, што погрешил, затоа што треба и они да се самокритични. Таа нивна комора треба да прави анализи и овие работи што вие ги зборувате, некои не, недостатоци во работењето, треба да ги земат во предвид и да го подобрат својата работа и работењето на нивните колеги. Како не се пропусти? Како може во една фирма да се води стечена постапка, земолам се под над 15 година, 20 година? Мислам, не да е пропуст, него катастрофален пропуст. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.